Спортот и спортистите се најголемиот амбасадор на една држава, но дали за вложениот напор во тренинзи, патување и се што е потребно за еден врвен спортист и овозможува државата или за нивниот успех, се интересираат и надлежните и спонзорите, откако ќе освојат медал или некој историски успех. Шампионот во карате Берат ја купи во дебатниот магазин EU Клик, вели дека спортистите ја заслужуваат титулата амбасадори на една земја. Спортистите јан мед вртет, амбасадората вртет тање штети, сепсе презентуен штети на тюре на манир мад дини тозе. Сидо мос пр штетет е вогле сичашт мазионија, ку на сферата тјера ашт пробилитети шум мај вогл ќе та промовојн штетин, по на спорт ашт ни монци шуме мир, дхе нормал ќе спортистите меритуен ќе тјен амбасадор вртет те ни штети. Атлетичарката Дрита Исљами во EU Клик отворено зборува за тоа дека кај спортистите има и љубомора, особено кај оние што им се конкуренција. Ne sportistët jemi shumë gëzuar kur edhe në qovë se kundërshtar jo në arri një sukses më të mirë, e jo kur është domethënë bashkombasi jone dhe është i një tjetër sporti që nuk ka të bëjë shembull me mua me atletikën. Normalisht duhet të jemi shumë të lumtur kur secili arrin sukses sepse në atë mënyrë edhe sfidon veten për të arritur më shumë se tjetri. Пораката на врвните спортисти е дека нивниот тренинг процес за остварување на врвни резултати не е остварен преку ноќ, туку со напорни тренинзи и откажување од многу работи. Затоа спортските федерации и државата треба дополнително да го ценат и вреднуваат нивниот труд.